Едно од најзначајните оружени постанија што се одиграло на територијата на Македонија во класичниот османлиски период било Карпушовото востание. Ова востание било подигнато во октомври 1689 година во североисточна Македонија и траело до почетокот на декември истата година. Непосреден повод за него била големата австро-турска војна 1683-1699 година и брзиот пробив на австрийската војска длабоко на територијата на Османлиската империја. Но кон условите кои придонеле за кревање на востанието, мора да се додаде лошата економска и социјална положба на македонското христијанско население, кое веќе подолго време го чувствувало се поголемиот притисок од зголемените државни даноци, отсуството на силна централна власт и своеволието на локалните османлиски моќници. Големата австро-турска војна започнала со грандиозниот поход на османлиските војски против Австрија во 1683 година. Веќе во истата година, османлиите одново се нашле под зидините на Виена. Се чинело дека остварувањето на целта за пробив кон срцето на Европа било на дофат на раката. Меѓутоа, по неуспешната двомесечна опсада, на градот му пристигнала помош од полскиот крал Јан Собјески. Османлиските војски биле одбиени и величествениот поход, започнат толку помпезно, се претворил во срамен пораз и панично повлекување. На Австрија и Полска им се придружила и Венеција, така што во март 1684 година била создадена така наречената Света Лига, кон која во 1686 година се приклучила и Русија. Османлинската империја била исправена пред непобедлив воен сојуз. Војната завршила во 1699 година со мировниот договор од Карловац. Со него, Османлинската империја за прв пат во својата воена историја била принудена да направи големи територијални отстапки. Ваквиот конечен резултат, наречиси Дведеценијската војна, бил предизвикан од успешните операции на австрийската војска, која навлегла длабоко на османлиска територија. Таа на 6 септември 1688 година го презела Белград, а во истиот месец наредната година, под водство на Марк Грофот Лудвиг Баденски, таа го освоила и Ниш, нанесувајќи им страшен пораз на османлиите. Од овде, австрийската војска ги продолжила своите операции во два правци. Едниот дел, предводена од Баденски, се упатил на север да го освои градот Видин на Дунав. Другиот дел, начело со генералот Пиколомини, добил задача, пробивајќи се на запад преку Косово да избие на Јадранското море. Овие походи на австрийците биле пропратени со постојани повици до христијаните од Балканот да им се приклучат во борбата против османлиите. Ваквите повици не останале без резултат. Кога генерал Пиколомини се упатил од Ниш преку Прокуплје кон Косово со 8800 пешаци и конјаници, колку што броела неговата армија, 3400 биле српски доброволци. А кога кон средината на октомври влегол во Приштина, бил пречекан од неколку илјадно српско и албанско население, кое било спремно за соработка. Во тоа време во Македонија условите за живеење станувале се потешки. За потребите на војската, Османлинската држава го зголемила откупот на житото, земјоделските производи и добиточната храна. Откупните цени биле далеку под нивото на реалната вредност на производите. По паѓањето на Белград, 6 септември 1688 година, бил воведен нов паричен данок во висина од 133 гроша од куќа. А во истата година, повторно биле воспоставени порано укинатите даноци за трговија со вино и ракија. Таков данок бил наложен и на тутунот. Не помал проблем за христијанската раја били и зулумите, одвоените дезертери и одметници од централната власт, кои во групи пљачкале во внатрешноста на земјата. Во Македонија посебно озлогласен бил познатиот Јеген Паша, поранешен беглербек на Румелија, кој со околу 10.000 своји приврзаници пљачкосувал низ целиот Балкан. Немоќната централна власт, по неуспешните обиди да го придобие, успеала да го ликвидира дури во февруари 1689 година.
Ваквата очајна и хаотична положба во Македонија резултирала со силен подем на едутското движење. Од една султанска наредба од 1686 година, упатена до кадијата на Костур, се дознава дека во оваа област се собрале 4 до 5 байраци со по 100 и 200 арамии, кои јавно се движат, ги напаѓаат градчињата и селата, куќите на некои лица. По патиштата ги ограбуваат патниците, го пљачкаат нивниот имот и храна. Нивната бројност и бунтовност е бескрајна. Нема можност тие да се ликвидираат и отстранат. Поради што не е можно да се излезе од градовите, собирањето на државниот приход стана тешко, а трговијата и земјоделството се запуштени. Меѓу овие бројни ајдути што дејствувале во времето на австријското продирање на Балканот, били Карпош. Тој бил водач на голема ајдутска дружина и дејствувал на планината Доспат, како и во околините на Ниш, Врање, Лесковац, Пирот. Не можејќи да го фатат, османлиските власти кон крајот на септември или во почетокот на октомври 1689 година ги амнестирале Карпош и неговите следбеници, а самиот Карпош бил назначен за Мартолос Баша, одговорен за гонење на ајдутите во неколку кази во цела Источна Македонија. Со гаранција на Махмуд Ага, кој е гордост меѓу емирите и големците, и сегашен Ага на јаничарите на мојата висока порта, нека му продолжи славата. На Мартолозот по име Карпус и на тие што се со него им се даде милост, бидејќи е силен, храбар и способен да ги ликвидира и уништи ајдутите разбойници. Тој се назначи за Мартолозбаши на казите Кюстендил, Сиришник и Радомир. Покрај споменатите кази, се назначи уште и за глава на Мартолозбашите на казите Штип, Радовиш, Велес, Дојран, Серес, Демирхисар, Неврокоп, Разлог, Петрич и Мелник. Додека чесно ја извршува службата, од надвор никој да не му се меша, така да знаете. 26.9.5.10.1689 година. Овој потек бил во согласност со долгогодишната испробана тактика на османлиите да ги неутрализираат своите противници со доделување на високи функции и должности. Не е познато дали Карпош ја прифатил понудата. Но доколку тоа и се случило, сигурно тоа траело кратко, затоа што набргу тој застанал на чело на антиосманлиското восстание, кое во историографијата е наречено Карпошево восстание токму според неговото име. Горе наведените скудни податоци се што засега може да се прифати како историска вистина за Карпош во периодот пред избувнувањето на восстанието. Но за разлика од историските извори, народното предание е многу побогато и поинтересно, колку и да навлегува во сферата на легендите. Според една од нив, Карпош потекнувал од сиромашно семејство на некој си воденичар од селото Војник, меѓу Куманово и Крива Паланка. Името го добил поради својата става и височина, со што подсетувал на Карпа. Од родното место, тој со својот татко побегнал во кратовското село Конјух, но поради немање земја, набргу почнал да работи во кратовските рудници. По една година повторно се вратил дома, се оженил со некоја сиромашна девојка, а потоа заменал на работа во Влашко, Романија. Враќајќи се по неколку години со многу пари во селото, каде што го чекала жената со двата сина, бил нападнат и опљачкан од османлиите. Поради тоа, бил принуден повторно да се вработи во кратовските рудници, сега исполнет со желба за одмазда. Кога разбрал дека германците напредуваат кон Македонија, тој веднаш ги собрал и ги разбунтувал селаните што работеле во рудникот. Кога започнало восстанието, не може точно да се определи, но со сигурност може да се каже дека веќе околу 20 октомври 1689 година, восстаниците на Карпош навелегле во напуштената од османлиите Крива Паланка. Тоа им било овозможено од вакуумот што се создал на просторот меѓу Врање, каде застанале австријските војски, и Штип, каде се повлекле османлиите. На тој начин, Крива Паланка, која како утврдување била изградена во 1634-35 година, станала првото упориште на Карпош. Овде восстаниците запленили 6 топови, оружје и храна, а веднаш потоа ја зацврстиле тврдината и ја заградиле со широки и длабоки ровови. Втората поголема населба што паднала во раце на восстаниците била малата касаба Куманово.
Покрај неа, тие изградиле сосем ново утврдување и изгледа дека таа населба станала центар на востаничката територија. Локалното народно предание во Кумановско, како и некои современи турски хроники, го нарекуваат Карпош крал на Куманово. Таа титула наводно му била доделена или потврдена од страна на австрискиот цар Леополд I, праќајќи му при тоа и калпак, еден вид шапка, како надворешен знак на признание. Власта на Карпошевите во Станици најверојатно се протегала и на рударскиот центар Кратово. Во локалната меморија останало да живее преданието според кое кога австрийците се приближуваа кон Кратово, се побунија сите рудари против турците, меѓу кои имаше и доста германски саси, кон кои се придружи локалното население. Така се развија улични борби. На крај, кратовската турска посада се затвори во познатата голема бања и хаджи Костовата кула. Тогаш бунтовниците го урнаа покривот на бањата и ги истепаа сите луѓе кои се најдоа таму, додека со дим и оган ги уништија сите оние кои беа скриени во кулата. Според некои автори, Карпош држел територија уште појужно од Кратово, одејќи дури до Кочани, што исто така не е потврдено од изворите. Исто така и за Скопје не може со сигурност да се каже дека било заземено од Карпош. По неговото опожарување на 27 октомври 1689 година. Меѓутоа, од современите османлиски хроничари, може да се насети дека и овој празен простор го запоседнале во станиците по повлекувањето на австрийските војски во Качаник, а на османлиските во Велес. На тој начин, може да се каже дека Карпош со своите востаници имал контрола на една поголема територија, која се протегала меѓу Грделичката клисура и Штип, на исток одела пред Кюстендил, а на запад се чини го вклучувала и Скопје. Таа контрола востаниците ја задржале околу 6 седмици и не е познато дали имало обиди во неа да биде организирана било каква власт. Не постојат точни и сигурни податоци, ниту за бројноста на востаниците. Османлискиот хроничар Рашид тврди дека Карпош действувал заедно со неколку илјада невернички непријатели. Во извештајот на румелискиот беглербек Мустафа Паша, испратен до везирот Коджа Махмуд Паша, се вели дека околу Крива Паланка биле собрани околу 20.000 христијани, кои имале 6 топови и се спремале да го нападнат Кюстендил. Без разлика што оваа бројка е претерана, може да се предпостави дека бројот на Карпошевите востаници изнесувал неколку илјади и дека востаниците имале сериозни намери за напад на Кюстендил. Се чини дека Скопје, откако било запалено од австрийците, краток период било во востанички раце. Паѓањето на Скопје во австрийски раце е поврзано со намерата на генерал Пиколомини да продолжи со напредувањето на југ, со желба да стигне дури до Солун. На 22 октомври тој со својата војска се упатил од Приштина кон Качаник и веќе на 25 октомври навлегол во Скопското поле. Истиот ден влегле и во градот, кој бил полн со залихи од храна и трговски стоки, но напуштен од неговото население и од османлиската војска. Поради тоа што немал доволно војници и веќе бил доволно оддалечен од главнината на австрийската војска, Пиколомини решил веднаш да се повлече од градот, кој според неговите зборови, по својата големина, му личел на Прага. Затоа придонел и фактот што во тоа време во Скопје беснеела чума. Но пред да се повлече, Пиколомини донел одлука да го запали Скопје. Во своето писмо до царот Леополд, Пиколомини, меѓу другото, напишал: «Се решив, иако неволјно, градот под пепел да го закопам. Ми беше жал за зградите какви што во оваа војна уште не сум видел. Џамиите од најубав мермер и парфир, со илјадници кандила и позлатени курани на кои човек би им посветил внимание и во Рим. Убавите старини, бавчи и градени, иако со варварски вкус направени, големите резерви од средства за живот, сето тоа, не сакајќи, на пламенот морав да го дадам. Но, да не му оставам на непријателот ништо што не може да се зачува, страв и трепет меѓу варварските народи да раширам, и оружјето на својот господар и во најдалечните краишта да го направам страшно, се решив да ја извршам таа работа. По сите градски агли се поставија луѓе со факели, на знак од три топовски истрели,
се вивна пламенот и чадот го помрачуваше сонцето на 26 октомври и другиот ден по него. Ние стоевме на еден висок рид и под звуците на војничките инструменти го гледавме огнот над ова убаво место. Навистина, не без мака и жал. Додека ни идеше на ум мислата дека и убавите пред градија на Виена ја доживеаја истата судбина. По повлекувањето од Скопје, австрийците направиле уште неколку пробиви длабоко на територијата на Македонија со цел да ги разбијат османлиските трупи и да соберат залихи за војската од населението. Прв таков пробив извршил херцогот Холштайн, кој по смртта на Пиколомини, кој умрел од чума на 9 ноември 1689 година во Призрен, ја презел командата над австрийскиот корпус. Дознавајќи дека во Штип е собрана 6000 турска војска, тој тргнал од Комановското село Оризари и на 10 ноември 1689 година стигнал пред Штип. Тука дошло до најжесток судир меѓу австрийските и османлиските војски на територијата на Македонија. Османлиите биле целосно разбиени. Оставајќи зад себе околу 2000 убиени, тие се повлекле, а австрийците делумно го запалиле градот, пошто се повлекле носејќи со себе голем плен од неколку илјада грла добиток и други потреби за војската. Во средината на ноември истата година, во Призрен пристигнала веста дека големи османлиски војски биле собрани кај Леуново Гостиварско и кај градот Тетово. Против нив биле упатени доброволци албанци католици, кои успеале да уништат околу 600 турци и да запленат неколку стотици грла добиток. Народното предание знае за битката кај Влајница, во која учествувале и мијаците, но на страна на османлиите. Според преданието, мијаците наводно придонеле за османлиската победа, поради што султанот им дозволил слободно да ги извршуваат своите обичаи, па дури да носат крстат байрак кога се прават свадби. За разлика од мијаците, мавровците учествувале на страната на австрийците и се повлекле заедно со нивната војска во чиј состав и подоцна се борале и станале офицери. Најпосле во втората половина на ноември, за испитување на теренот од Приштина кон Велес, тргнал еден австрийски одред, во чиј состав имало 100 австрийци и 400 српски и албански доброволци. По два дена, тие пристигнале пред градот и со ненадејан напад влегле во него. При што биле убиени неколку десетици османлиски војници, запленета стока, а градот делумно било пожарен. Потоа тие накратко се упатиле кон Тиквеш, но многу бргу се повлекле назад, водејќи со себе запленет добиток и други продукти. Походот кон Велес и Тиквеш бил последниот успех на австрийците на територијата на Македонија. Потоа започнала османлиската реокупација. Интересно е прашањето дали за време на сите овие австрийски операции на територијата на Македонија дошло до било какви контакти и соработка меѓу Карпошевите востаници и австрийците. Иако е сосема природно да постоела взаемна заинтересираност за таквата соработка, сепак засега не постојат никакви конкретни докази и сознанија дека такво нешто се случило. Но сепак, и да имало некаков вид контакти и соработка, на што асоцира наводното доделување кралска титула на Карпош од страна на австрискиот цар Леополд, тие биле краткотрајни и неефикасни, затоа што австрийските трупи многу кратко се задржале на македонска територија и бргу се повлекле. Востаниците и биле оставени сами да се справуваат со моќниот непријател, кој се спремал да го возврати ударот. Веќе кон крајот на октомври, османлиите презеле сериозни и енергични мерки за преземање контраофанзива и стабилизирање на ситуацијата во загрозената област. За нов голем везир бил назначен Мустафа Паша Ќопролизаде, еден од ретките успешни османлиски везири во тој период. Една од првите негови мерки била одлуката за укинување на редица вонредни даноци, како и на ново воведените даноци. Простени биле и сите заостанати долгови на рајата од претходната година. Паралелно со овие мерки, кои имале за цел да ја смират и придобијат рајата, започнале и воени подготовки. За таа цел, на помош бил повикан кримскиот хан Селим Гирај, чии татарски војски биле познати по својата борбеност и суровост.
На советувањето на главниот штаб на Османлинската армија, одржан во Софија, на 14 ноември 1689 година, било решено во напад да се тргне преку Ќустендил, односно најпрвен да се ликвидира Карпошевото востание. Начело на војската биле назначени главниот командант, Коџа Махмуд Паша и кримскиот хан Селим Гирај. Прва на удар на османлинските трупи била Крива Паланка. На локалитетот Каменско поле, пред Крива Паланка, дошло до прв судир меѓу татарската предходница и востаниците. Последниве, кога виделе колкава сила се наближува, ја запалиле кривопаланечката тврдина и се повлекле кон Куманово. Еве како османлинскиот хроничар Рашид го опишува за земањето на Крива Паланка. Кога дојдоа до паланката Егридере, Крива Паланка, односно до местото наречено Камено поле, проклетникот по име Карпош, кој беше прочуен како крал на Куманово и како башбок на неверничките ајдутски злосторници и кој добил калпак од австрискиот цар, заедно со неколку илјади невернички непријатели, ја освои паланката Егридере и, мислејќи дека за себе си осигурал за солниште, од секоја страна изградил широк и длабок ров. Кога дозна дека муслиманските сили се наоѓаат во близина на неговото засолниште, тој заедно со сите проклетници, кои се наоѓаа под неговото знаме, го промени своето решение и се даде во бегство. Прво премина во Куманово и се смести во ѕиданата паланка во овој град. Од Крива Паланка, која била заземена во последната седмица од ноември, Селим Гирај се упатил кон Куманово, каде пристигнал за еден ден. Востаниците решиле да му се спротивстават, и тоа надвор од новоизградената тврдина. Настанала жестока и неравноправна борба, во која имало голем број жртви. По совладувањето на востаниците надвор од тврдината, татарските и османлиските трупи извршиле јуриш на тврдината во која изгинале сите бранители. Во судирот бил заробен и Карпош, заедно со голем број негови борци. Во една анонимна османлиска хроника за оваа битка се наведува дека Карпош бил неверник, кој управувал со 4000 ајдути во околината на Велес и, борејќи се против татарите повеќе од еден час, изнемоштен, бил заробен со уште 500 негови борци, од кои повеќето биле исечени на самото место. Споменатиот Рашид пак наведува: проклетиот неверник стапи во борба, но бидејќи кај неверниците по кратко време не остана сила за продолжување на борбата, благодарение на Севишниот Бог, горе споменатиот проклетник по име Карпош, заедно со неговите многобројни невернички приврзаници, беше заробен. Потоа, борбената војска нападна, влезе во паланката и ги ликвидира сите проклетници, кои се наоѓаа во внатрешноста на тврдината. Тогаш, победоносната војска тргна кон Скопје. И за Куманово не се знае кога точно било освоено. Меѓутоа, повторно станува збор за последните денови на ноември 1689 година. Од тука, 10.000-ната татарска војска на Селим Гирај се упатила кон Скопје, водејќи го со себе заробениот Карпош и неколку стотици други заробеници. Скопје во тоа време било надвор од контрола и на австрийците, и на османлиите, и се чини дека извесен период тука контролата ја имале востаниците. Но кога тие разбрале за поразот кај Куманово и за приближувањето на многобројната татарска војска, го напуштиле градот и се повлекле. На тој начин, Скопје било реокупирано од османлиските сили без борба. Кримските татари се стационирале во Скопското поле, од каде се впуштиле кон Тетово, Велес и Мариово, уништувајќи ги разбеганите востаници. Од југ пак напредувала исто така многобројна османлиска армија, начело со сераскерот на Белопонес, Арнаут Коџа Халил. Кога пристигнал во Скопје, тој се состанал со Селим Гирај, а Рашид вака ја опишува таа средба: победоносните татарски борци влегоа во Скопје. Истиот ден и се раскерот на Пелопонескиот крај, почитуваниот везир екселенцијата Коџа Халил Паша, заедно со својата арнаутска војска, пристигна во рамнината на Скопје и се состана со екселенцијата на високо почитуваниот кримски хан. Тој ден пристигна човек испратен од високата порта, кој го носеше испратениот Хати Хумајон, султански декрет, а со кој се наредуваше се раскерот да зимува во својот роден крај, тоест во Скопје, и овој крај
да го осигура и обезбеди. Пристигна и друг Хати Хумајон, со кој се наредуваше. Високо почитуваниот хан, екселенцијата Селим Гирај хан, заедно со румелиските сили, арнаутските борци, татарските воени трупи и другите муслимански војници. Да вложи труд и напор со Божја помош да се освети на непријателите на исламот во тие подрачја. Судбината на Карпош била запечатена уште со неговото заробување. Во близина на Камениот мост, тој бил изведен пред Селим Гирај, каде му била изречена смртна казна и бил погубен. Тоа се случило најдоцна во првите денови на декември 1689 година. Еве што хроничарот Рашид напишал за тоа. Проклетиот Карпош, кој беше фатен во Кумановската паланка, беше доведен во Скопје, каде што беше набиен на колец покрај Скопскиот мост, и така неговата кобна душа беше предадена на пеколот. Потоа татарските смели и победоносни војници го оставија голото тело на Карпош, символот на заблудата, да служи како знак на нивната сила. Трагичната смрт на Карпош го означила и крајот на востанието. Со тоа била спречена можноста и други делови од Македонија и Балканскиот полуостров да бидат зафатени од бунтовничкото движење, а кримскиот хан Селим Гирај бил славен како голем херој. Од друга страна, консеквенците од овие воени судири биле големи и далекусежни, а неколку современици оставиле сведоштва за тие трагични настани. Во едно евангелие на манастирот Трескавец сочуване запис од 1690 година, кој гласи: тогаш Халил Паша со војска го разби Скопје и Качаник и ја сосече Скопската нахија. Тогаш беше тешко зло и Скапија. Во манастирот Дечани, непознат Калуѓер го напишал следново: во летото од Адама, 7198, беше голема војна и плен посета српска земја. Дојдоа германците и маджарите до Штип и близу до Дупница. Турците избегаа и пак се вратија, ги истераа преку Дунав. Оф, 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 тешко мене. Лут страв и неволја тогаш беше. Мајките од татковците ги делеа, а од таткото синот. Младите ги робеа, а старите ги сечеа и давеа. Тогаш луѓето кон себе смртта ја повикуваа, а не животот, од проклетите турци и татари. Тешко мене, лута тага. За мнозина, особено за оние што зеле активно учество во борбите против османлиската власт, единствениот спас било во напуштањето на своите домови и во бегството на север, зад реките Дунав и Сава. Масовното бегање од родните огништа и постапките на османлинската војска при реокупацијата на територијата придонеле многу села да запустат и многу полиња да останат необработени. Османлинските власти набор го увиделе дека ќе морат да ги прекинат репресалиите, да го обноват производството, за да се обнови и плаќањето на даноците. За таа цел, во запустените предели тие започнале да доделуваат земјишни имоти на оние кои биле заслужни за истерувањето на австрийците и за задушувањето на востанието. Така во ферманот, упатен до Арнаут Коджа Халил Паша, еден од задушувачите на Карпошевото востание, се вели: до везирот Халил Паша се раскер на исламската војска во Скопје. Се известувате дека, земајќи ги во обзир услугите направени во корист на возвишената исламска вера и сите пожертвувања за одбрана на честа и славата на нашето царство, одлучено е на истакнатите и храбрите арнаутски бегови од вашето подрачје, во име признание и награди, да им се доделат 25 парцели мириско државно земјиште. Затоа наредувам да се изврши детален попис на државната земја во вашето подрачје, со налог потоа да се раздели на тамошните арнаутски бегови кои се истакнале во борбите против непријателот, со напомена дека такви награди ќе се доделуваат и во идната година, ако тоа го заслужат со својата храброст, пожертвуваност во борбите против непријателот. Ваквото доделување на државно земјиште имало за последица значителни промени во етничкиот состав на соодветните области. Тие промени продолжили и во наредните векови, а наследниците на овие бегови подоцна се одметнале од централната власт, претворајќи се во независни локални моќници. Освен тоа,
мора да се истакне дека биле преземани извесни чекори и за враќање на избеганото христијанско население, преку давање амнестија од страна на највисоките државни органи. Но и покрај тоа, трагите од трагичните настани биле видливи уште неколку децении по востанието. Во 1704 година, калуѓерот Јеротеј Рачанин, поминувајќи низ Македонија, запишал: И дојдовме на 13-тиот конак во Гробинце на Овчеполе. Тука видов красна земја, убави полиња и жито, лозја и разновидни овошки. Убави реки течат од планините, изворите се студени и чисти. Тука за време на закуската, од едно место избројавме 14 големи цркви од бел камен, а сега сите се пусти. Посебно интересен момент за време на Австро-турската војна се апелите упатувани од австрискиот цар Леополд I за помасовно вклучување на христијаните од Балканот на страната на австрийците. Тие апели биле со цел да се врати довербата кај балканските христијански народи и нивно поттикнување за натамошна соработка со австрийските војски. Така на 6 април 1690 година, од име на австрискиот цар Леополд, бил издаден манифест, така наречена инвитаторија, со кој се повикуваат балканските христијани, меѓу нив и народот на Македонија, да се дигнат против османлиите. Во овој манифест, меѓу другото, се прокламира: Ви се дава на знаење дека турската војна, на која со нарушувањето на договорот и неправедно сме предизвикани, ја водиме само заради тоа народите кои им се подчинети и сите други христијани од грозното турско робство да ги оттргнеме и на поранешната слобода, поранешните повластици и поранешниот сојуз со телото од кое зависат да ги повратиме, укинувајќи секаква злоупотреба и поправајќи ја штетата нанесена со турската тиранија и секому враќајќи му го неговото право. Поради тоа, љубезно ги повикуваме сите народи кои посета Албанија, Србија, Мизија, Бугарија, Силистрија, Илирија, Македонија, Рашка живеат и сите други народи кои под турскиот јарем стенкаат да одговорат на нашата побожна и татковска желба. И во оваа толку поволна околност, кога силите на турците се сотрени во многобројните порази од нашето победоносно оружје, да преминат сите на наша страна и да земат оружје против турците за својот спас и ослободување и за напредокот на христијанската религија. Ви ветуваме на сите вас, напред споменати народи и земји, дека ќе бидете ослободени од секаков јавен товар и данок, со исклучок на старите и обичајните права. Само неколку дена подоцна, на 26 април 1690 година, австрискиот император издал посебно заштитно писмо, упатено само до македонскиот народ, Генс Маседоника. Виена, 1690, 26 април. Леополд и така натаму. Со ова известуваме дека двајца македонци, Марко Крауда, роден во Кожани, и Димитрий Георги Попович, роден во македонски Солун, ни изложија колку македонскиот народ, поради почит кон нашето најправедно дело, а со жар и ревност кон нашата желба, со сериозна намера сака да премине од преголемиот турски јарем под наша заштита, доколку му биде дадена нашата милост и сигурно покровителство. Поради тоа, согласно со нашата вродена добрина, со која поттикнати од милоста да им укажуваме заштита на оние што ни се приврзани нам и на светата христијанска религија, милостиво го прифаќаме и го примаме под наша царска и кралска милост на секој начин и вид, горе споменатиот македонски народ, љубезно препорачувајќи им, одделно и на сите наши воени заповедници, да не го напаѓаат споменатиот македонски народ, ниту да му причинуваат непријатности, туку според силите, секој пат и во секоја околност, да го заштитуваат, бранат и да му помагаат за таа цел. Воопшто да му овозможат нему сигурност и увереност, за да задржат повеќе наши царски и кралски милости, права и слободи. Во случај некои припадници од истиот народ да посакаат да војуваат под водството на нашите горе споменати капетани и под наше знаме, нека се настојува повеќе да се поттикне ваквата намера, одошто да се спречи. Исто така, допуштаме со претходно знаење и согласност на нашиот тамошен главен командант да се собираат во одред и одделно да дејствуваат или да се поврзуваат со нашите, за да можат така да имаат сила да се борат против заедничкиот непријател.
а за таа цел ќе се пријавуваат кај споменатиот командант, па според неговите наредби со Божја помош, нека ги чуваат нашите краишта за општо добро. Секој, според силите да не пропушта во секоја околност, да соработува. Дадено во Виена, 26 април 1690 година. Представници, бранители на македонскиот народ кои преминале во краиштата на Царското Величество, изложено во Виена, 26 април 1690 година. На 31 мај 1690 година, царот Леополд I издал уште едно писмо, со кое ја проширил својата заштита на населението на Бугарија, Србија, Македонија и Албанија. Но без разлика на ваквите манифести и заштитни писма упатувани до балканските христијански народи, Македонија по завршувањето на Карпошовото востание и по повлекување на австријската војска, повторно останала длабока османлиска провинција. Овие документи немале речиси никакво влијание врз османлиските христијански поданици. Нив многу повеќе ги привлекувале сигурната амнестија и милост што ги нудел султанот, отколку несигурните ветувања на австрискиот двор. Што се однесува до македонските бегалци од другата страна, на северната османлиска граница, тие биле принудувани да се вклучуваат во австрийските воени редови и повторно да се враќаат на бојното поле, боројќи се за австрийската држава. Ваквите услови принудиле еден дел од бегалците да продолжат понатаму и да преминат дури на територијата на царска Русија, односно во Украина. Овде, од страна на руската царица Елисавета Петровна, им било ветено дека никогаш нема да бидат закрепостени, туку секогаш ќе можат да избираат или да останат слободни селани, или да влезат во служба на руската армија како војници или офицери. Така од дел од македонците, кои се преселиле во Украина во 1759 година, бил формиран посебен македонски полк. Другите бегалци, кои не можеле или не сакале да влезат во полкот, добиле земја за обработување покрај реката Днепар, каде што бил стациониран македонскиот полк. Тука тие ја пренеле и својата топонимија од старата татковина и новооснованите села во Украина ги нарекле Скопско село, Новаја Каратовка, Нови Полог, Македонско е село и Куманово. И покрај трагичниот крај на Карпошевото востание, сеќавањето на него останало долго во меморијата на македонскиот народ, иако времето избришало бројни детали од тој настан. Сеќавањето на легендарниот Карпош од 17. век беше обновено во текот на антифашистичката борба и Народно-ослободителната војна 1941-45 година на македонскиот народ во името на народниот херој Христијан Тодоровски Карпош, кој како и неговиот предходник загина на бојното поле.